batallas. Не била само 22 дена и веќе сме пред новогодишно расположени. Се разбира, не сме сами со Спасија, не сме само со Снешкото. Денешни наши гости се учениците од основното училиште Кузман Јосифовски Титу. Потоа не е, се знаете дека секогаш ни
имаме и по некоје друго изненадување, па така во оваа предновогодишна атмосфера ќе не придружи и Ангела. Тарам! Хвала че не пе. Хвала ти не што бидете. А бидете, не само новогодишни празници, вчера го прославувавме и нашиот празник. Сега што имаме треба да најавиме нешто со Семена Градба. Така, сега ќе погледнеме што ми видиме кај нас како радио телевизија.